Почитуван министер за внатрешни работи на Република Северна Македонија, господине Оливер Спасовски. Почитуван заменик министер Буши. Почитувани министри во владата на Република Северна Македонија. Почитувани претставници на локалната власт. Почитувани полициски службеници. Почитувани медиуми, дами и господа, драги граѓани. Денес, кога го одбележуваме 7 мај, Денот на полицијата, имам чест и задоволство да присуствувам и да се обратам тука пред вас во име на пратениците на Собранието на Република Северна Македонија, во мое лично име и од име на нашите граѓани со чија доверба и ја имаме привилегијата да бидеме нивни претставници во законодавниот дом. Имајќи го тоа на ум, дозволете во нивно име да упатам честитки по тој повод со најголемата искреност и непосредност до сите вас, што секојдневно сте будни, подготвени, никогаш уморни да застанете во одбрана и заштита на животот, имотот и правата, во чувањето на мирот и уставниот поредок на државата во секој миг од денот или ноќта, на секој агол од татковината, на копно, воздух, во вода, на улиците на нашите градови и села, дури и на најоддалечените и понекогаш непристапни терени. При тоа, безрезервно и пожртвувано го ставате во опасност најскапоценото, вашиот живот, а со тоа ги ставате во незавидна положба, во состојба на постојан трепет и стравување и вашите најмили, за кои се разбира, вие сте најдрагоценото и најмилото. Почитувани, апелирам до сите вас, во име на нашите граѓани, бидете првата врата на која што ќе тропнат, првиот број на кој што ќе се јават секогаш кога ќе се чувствуваат беспомошни, обесправени, загрозени или пак заплашени по својот сопствен живот, животот на најмилите, по својот имот и сопственост. Да тропнат, затоа што ви веруваат, затоа што сте дел од нив и затоа што се безбедни се додека вие сте тука до нив. Важно е да ја стекнете и одржите високо довербата на граѓаните. Важно е да бидете пример за тоа што значи професионален полициски службеник во служба на граѓаните. Длабоко сум убеден дека взаемната доверба, соработката и застанувањето секогаш на вистинската, праведната страна на законот ќе придонесе да имаме побезбедни улици, подемократски и поправедни институции, кои по ништо нема да заостануваат зад високостандардните европски и светски полициски сили. Добро е што постоите. Добро е што сте чувари на мирниот сон на нашите деца, внуци и браник пред криминалот, тероризмот и секако друго современо зло кое демнее врз нашиот демократски поредок и лична и колективна безбедност. Почитувани присутни, Собранието на Република Северна Македонија ќе биде секогаш, како и досега, отворено за ваши предлози, сугестии и конкретни законски измени, кои би биле во насока на подобрување на вашата ефикасност и ефикасност, во насока на подобрување на вашиот статус. Се разбира, не смее да се заборави и запостави дадениот придонес во минатото. Особено не смее да се заборават сите полициски службеници, сите припадници на специјалните единици, кои за жал при исполнувањето на работните должности подлегнале на повредите. Затоа, дозволете во овој свечен ден да изразам висока почит за нивната пожртвуваност, посветеност и херојство во вршењето на тешката и во исто време одговорна должност на полициски службеник. Ви благодарам на вниманието.